Она што ние и во програмата и го ветувавме изминатиов период, е дека ќе отвораме што повеќе вакви простори каде што ќе можат највозрасните од нашата општина да другаруваат и да соработуваат. Тука се денеска присутни и претставници и од Здружението од Карпош и од Тафталиџе, што ми е уште поголемо задоволство, бидејќи ова е навистина нешто што треба сите заедно да го користиме и сите заедно да си го поминуваме времето овде. Ние како општина во наредниот период, значи, Одделението за социјална и здравствена заштита веќе го разработува проектот за хумани патроли, така ги нарековме ние. Тоа се посети домашни кај одредени пензионери и повозрасни луѓе кои што поретко излегуваат од дома со редовни здравствени прегледи и едноставно грижа за нивното здравје, а дополнително работиме и на повеќе нови паркови и парковски површини каде што ќе можете и вие заедно со вашите деца, внуци, пријатели, пријателки да си шетате и да се рекреирате за време на пролет и на лето. Она што е замисла за овој, а и за ваквите клубови, бидејќи сакаме ние да воведеме нешто ново, што верувам многу ќе ви се допадне на сите, нашата замисла е во овие клубови да има меѓугенерациска дружба. Денеска донесовме и неколку слики од нашата општина, кои што ќе го разубават клубот, ќе не потсеќаат на нашата општина и дополнително повеќе друштвени игри, карти, табла, шах и слично, за да може да имаме сите заеднички поисполнето време во овој прекрасен клуб. Мене навистина ми е чест што ја имам честа и задоволството да бидам најмладиот градоначалник во државата на општината со најголем број пензионери.